Министерството за труд и социјална политика информира дека денеска започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец октомври 2021 година. Корисниците на парични права кои што поседуваат дебитна картичка ќе можат да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќања во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство од денеска, 1 ноември 2021. Со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот COVID-19, за корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи, во сите отворени филијали и експозитори на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред. Според првата буква од презимето, и тоа од 1.11.2021 од буквата А до Л и 2.11.2021 година од буквата М до буквата Ш. Министерството за труд и социјална политика потсетува на обврската за носење маска и одржување физичко растојание од 2 метра.